Појавата на болеста варичела кај децата од најрана возраст во општината Виница будно се следи. Од Центарот за јавно здравје, оддел во оваа општина, истакнуваат дека од јануари до сега се регистрирани 33 случаи на заболени од варичела, но појава на епидемија за сега не е прогласена, бидејќи тоа се изолирани случаи по месеци. Кумулативно до денеска, значи заклучно имаме некаде 37 заболени од варичела. Меѓутоа, таа бројка е од јануари, јуни месец, септември, октомври, ноември и сега почетокот на декември. И ние таа бројка, иако, нели, бројка као бројка 37 заболени, меѓутоа сѐ уште немаме прогласено епидемија заради некои наши параметри. Ние постојано ја следиме состојбата, меѓутоа некогаш се случува да во текот на неколку дена нема ни по едно заболено детенце, да речеме. Обично тоа се заболени дечиња на возраст од 2 до 5 години, значи предшколската возраст во градинките, меѓутоа поголемо отсуство не е забележано. Ние од нашата служба имаме направено увид во градинката, значи разговарано со стручните служби таму и со директорот, поголеми отсуства нема. За последните 24 часа во Виница се регистрирани три нови случаи на варичела. Па тоа се претходниот ден, значи 30 и сега први, но, три нови случаеви, значи, а претходните денови неколку дена, значи крајот на ноември, таму на крајот на ноември, значи четири-пет дена беа празни денови, значи без ново заболени дечиња. Состојбата со варичелата во општина Виница и во општините од регионот будно се следи од страна на Центарот за јавно здравје во Кочани.